Ќе се модернизира железничката инфраструктура на коридорот 10, стара речиси 40 години. Како што дознава Канал 5 од владини извори, државата ќе се задолжи со 17,6 милиони евра за да ги замени старите дотраени пруги со нови, а дрвените прагови да ги замени со бетонски. Одлуката е помината на последната владина седница. Се очекува парите да се обезбедат од Европската банка за обнова и развој во првата половина од идната година. Ова се прави за да се обезбеди побрз и поквалитетен патнички и товарен сообраќај. Ќе се реконструираат четири патни правци: Табановце – Куманово, Миравци – Смоквица, Ногаевци – Градско и Градско – Неготино. По неколку години ова е прва посериозна инвестиција во железничката инфраструктура. Покрај зголемувањето на брзината на возовите на целиот коридор 10, ќе се зголеми и конкурентноста на железничкиот транспорт. Исто така, како што дознаваме, оваа железничка станица во наредниот период ќе се модернизира во стилот на европските. Она што се планира во иднина е модерна железничка станица, ќе се направи нова поголема кровна конструкција, ќе се изградат нови постројки и топли чекални, на патниците ќе им се понудат квалитетни услуги. За сега железничкиот сообраќај сѐ уште е на ниско ниво за разлика од регионот. Патниците сѐ уште се соочуваат со недостиг на возови што доцнат по неколку часови. Често се возат во незатоплени вагони, стари и по неколку децении.